Почитувани гледачи, добро вечер и добро дојдовте. Вечерва имаме гостин во емисијата, во студиото од Македонската православна црква. Тој е отец Горан Стојчевски. Оче, добро вечер, добро дојдовте. Добро вечер на сите гледачи на оваа емисија. Чест ми и задоволство што сум ваш гост. Благодарам. Често пати сте биле повеќе пати овде кај гостин во емисијата и сме говорили исклучиво за духовноста, за православниот живот, за насоките на верните, како по-добро да го разберат, практикуваат Божјото Слово, како црквата и вие свештениците им помагате, и тоа беа прекрасни емисии. Ден денеска имам позитивни коментари во врска со тоа. Подолго време се случуваат некои работи во политиката, она што е борбата на нашата заедничка црква, Македонската православна црква, а тоа е низиниот статус меѓу останатите православни цркви. Овој проблем е одамна и е многу сложен. Историски можеби ги знам некои работи, но не знам како да ги поврзам во една линија, и затоа ве замолив да ни помогнете во едно објаснување што е проблемот со Македонската православна црква и да дојдеме до денешното, она што последно го читав, дека можеби најголемиот раскол кој се случил во црквата после големата схизма помеѓу католиците и православните, кога се дели православниот свет на источен и западен, е конфликтот помеѓу руската и цариградската патријаршија по прашањето на признавањето на Украина, а секако тука во целиот пакет влегуваме и ние. Ве молам, помогнете ни малку да разбереме како идат работите во црквата, бидејќи луѓето често пати мислат дека црквата е дел од некое министерство, па на 2 сати треба да излезе со соопштение, а моето децениско искуство со црквата е дека она многу внимателна кога ќе каже, и кога ќе каже еднаш, не го повторува 100 пати, но останува на тоа кажаното и затоа многу внимателно секогаш излегува. Па, еве, не знам, од каде би почнале? Па веќе кога ги спомна минатите емисии, каде што се зборуваше за духовниот живот, па сега ова се случува кога, значи, ќе го исклучиме духовниот живот од сите текови во кои што и ние живееме, односно се трудиме да живееме според заповедите Христови за да го достигнеме тоа единство со Бога, на кое што го предвкусуваме на литургијата како еден влез во Царството Небесно кое што го очекуваме. Колку повеќе се оттргнуваме од духовниот живот, толку оставаме простор да се оддадеме на други работи, како што човекот ако не се труди во добро, значи сигурно ќе отстапи од доброто и секако се случуваат оние работи кои што го освојуваат не само нашиот ум, туку и нашето срце, а се случува да не постапуваме според Божите заповеди: љуби го Бога и љуби го ближниот свој како себе. Така и сите овие случувања се резултат на тоа што едноставно го занемаруваме преданието на светите отци, не се трудиме во стекнувањето на благодатта Божја, преку молитвата и преку учеството во светите тајни на црквата, туку се поистоветуваме со оние земни работи во насока на политиката, државните интереси, националните интереси, теснопартиските интереси, се она што можеби ќе даде еден резултат кој што ќе го забележат историчарите, меѓутоа нема да даде забележителен резултат на она што значи наш подвиг, односно стекнување на благодатта Божја и пренесување на таа благодат на останатите луѓе и на сиот светот. И мисијата на црквата е токму тој, како што и самиот Христос го спаси човекот и светот, така и преку стекнувањето на благодатта Божја секој човек да спасува луѓе околу себе и да ги приведе кон Царството Божјо. Тоа е самата мисија на црквата.
Македонската православна црква нема континуитет затоа што нејзи се случуваат историски се случува укинувањето во 1762. Потоа така возобновувањето според песната е така и некоја 1767 година. Се извинувам. Станува збор значи за еден вид на неканонско укинување затоа што Охридската архиепископија е укината од иноверна османлиска власт. Меѓутоа политичките случувања во тој период биле такви за да биде уважено и тоа укинување. Инаку Македонската православна црква има доста длабок континуитет на овие простори и може да се каже и од најстарите помесни цркви кои што обстојуваат не само на Балканот, туку и во Европа. Ако спомнеме мисијата на светиот апостол Павле, организирањето на првите помесни цркви во Бер, во Солун, па потоа архиепископијата Јустинијана Прима, Охридската архиепископија, дејноста на светите браќа Кирил и Методи, на светите Климент и Наум. И така до ден денешен, значи станува збор за еден доста длабок континуитет на нашиот христијански идентитет на овие простори. Црквата си има и духовна и човечка димензија. Таа работи и ги проповеда Божите закони, да речеме, духовните, за спасение на нашите души, но функционира во некои своји рамки, си има воспоставени правила. Во рамките на тие правила постои хиерархија, постојат закони, се знаат како иде редот и како доаѓаат некои работи. Во еден храбар потек во 60-тите години во минатиот систем се возобновува Охридската архиепископија, Македонската православна црква на еден црковен собор и тоа е еден значаен миг за повторно воспоставување. Но тоа не значело дека немал овој народ духовен живот, дека немал причест, дека немал. Туку едноставно суштината и поентата била, колку јас разбирам, да служи литургија на свој мајчин јазик, со свој народен јазик, со свој свештеници со кои лесно ќе се разбира и ќе ги прима тајните христијани. Таа низа значи никогаш не била прекината. И не би можеле да зборуваме дека црквата има и духовна димензија и овоземна димензија. Црквата е богочовечки организам. Значи, црквата е самото тело Христово. Значи, црквата е управувана преку благодата на Светиот Дух. И се додека се занимаваме со дефиниции, довде е духовната димензија на црквата, довде е земната димензија на црквата, никогаш не би можеле да дадеме одговор на суштинските прашања со кои што треба да ги одговориме или кои не интересираат, за да дадеме било каков одговор. Значи, Македонската православна црква е православна црква на македонскиот народ и таа и на сите православни кои што живеат во Република Македонија. И низ историјата, значи, никогаш таа врска на народот и црквата не била прекината, затоа била и толку голема желбата да се обнови автокефалноста на Македонската православна црква Охридска архиепископија, значи како Охридска архиепископија. И сите тие, значи, настојувања низ историјата довеле до кулминација кога се овозможило да се создаде, нели, независна македонска држава, иако во рамките на една федеративна заедница, меѓутоа со сите, нели, атрибути на една самостојна држава и согласно каноните на Светата православна црква, за да се следат историските текови, секој православен народ може да има и своја автокефална црква. Во овој случај, значи, историските прилики овозможиле
да се реализира, односно да се побара возобновување на Охридската архиепископија како помесна црква во Македонија. Дали тогаш Македонската православна црква со чинот дека и Српската православна црква сослужувале заедно, тоа значело дека Македонската православна црква е рамноправна во единство со сите останати православни цркви? Рамноправна, бидејќи се додека не суштински, формално. Видат и формално и правно е така на почетокот, значи добивањето на автономниот статус во 1958 година. Значи каде што се дава самостојност на трите епархии кои што тогаш суштествуваат во Република Македонија, се дава отпуст дека се создава една самостојна македонска православна црква. Што е важно? Важно е за животот на една црква да се запази тоа апостолско преемство, односно тоа апостолско преемство. Што значи тоа? Ракополагање на епископите. Значи, од канонски епископи, двајца или тројца ракополагаат епископ, во случајот со архиепископот Доситеј, значи самиот архиепископ бил ракоположен од канонски епископи, на тој начин е продолжено тоа апостолско преемство и овозможено е, нели, да постои самостојна македонска православна црква. Понатаму политичките превирања си го направиле своето, значи тука нема ништо што е црковно спорно, па се оспорува понатаму автокефалноста на македонската православна црква. Кој ја оспорува? Зошто ја оспорува? Како доаѓа до ова? Кој ја оспорува? Ја оспорува, тајде да се послужам со речникот на еден руски филозоф на црквата, Берџаев, кој што вели тоа се есхатолошките песимисти, кои што мислат дека државните, националните или било какви интереси ќе ги остварат преку црквата и дека тоа е во интерес на Божјото дело на земјата. Иако црквата и самиот евхаристиски поредок на црквата не ни зборуваат за тоа. Ние се собираме како црква за да ги принесеме даровите во вид на леп и вино, кои преку благодата на Светиот Дух стануваат тело и крв Христоја, со кој се причестуваме и стануваме црква. Тие дарови се принесени од епископот, а ние како свештенство, како ѓаконство, монаштво и верен народ сме собрани околу епископот како икона Христова и на тој начин ја устваруваме црквата. Значи, црквата во тој момент не е ништо друго, туку самиот влез во небесното царство. И нема друг начин кога ќе се возгласи она со мир да излеземе, да се однесуваме поинаку од она што сме го стекнале како благодат во самата света литургија. Меѓутоа, ете, се случува наместо мирот да го сееме немирот во светот. Вака, ја како некој полуверник, учен, недоучен, приучен, верник. Да подпрашам. Црквата била една единствена, по одредени прашања кои не би ги сега дебатирале, освен ако не сметате дека е потребно, доаѓа до раскол. До тогаш црквата е една единствена. Не постои македонска, грчка, бугарска и така натаму и така натаму. И ден денеска католичката црква нема италијанска католичка црква или француска или британска или не знам и така натаму. Католичката е една и единствена секаде. Они имаат други проблеми. Но чисто го зборам сега овој етнофилетизам кој се јавува во православието. Во православието наше се јавува бугарска, српска, руска и така натаму, да не ги набројувам сите, иако на времето они биле, не знам, Цариградска патриаршија, Охридска архиепископија, не знам, да не ги набројувам сигурно. И тие не представувале ништо друго, освен територија, а не нација, земја или народ.
кога се јавува етнофилетизмот, за жал некои македонски патриоти кои велат дека е тоа потребно, дека така си одржало идентитетот и народот и што ја знам, мислам дека е манипулација, но како успеваат политичарите и оние, како велите, кои сакаат есхатолошки песимисти. Есхатолошки песимисти. Ова на мајца ќе го ставам. Насловот ми е многу оригинален и нов и ме замисли, дури ме збуни малку, кои успеваат ова да го наметнат во нашето православие и ние тука се разликуваме од католичката црква. Ке се сложите бидејќи нема бразилска, нема аргентинска, една и единствена. Значи, црквата се уште е една и единствена. Ние веруваме во една света соборна и апостолска црква. И нашиот Спасител рекол, каде се двајца или тројца, таму сум и јас. Значи, таму е црквата. Што значи дека, како што беше напишано во едно слово, значи Светиот Дух нас не следи во љубовта и едномислието, меѓутоа не следи во нашите поделби и раздори. Црквата секогаш се додека ја исповедува и ја чува вистинската православна вера, останува една света соборна и апостолска црква. Значи нема друга. Па како ги имаме српска, како имаме значи, тоа што се случил бугарска, значи големиот раскол во 1054 година, значи станува збор за догматски раскол. Значи за погрешно исповедање на верата. Значи во тој момент Римокатоличката црква, чиј што единствен центар е Рим, отпаѓа од единствената и вистинска вера и на тој начин продолжува низ историјата како Римокатоличка црква, додека православната делува па до, можам да кажам, до 18-тиот век распоредена како помесни православни цркви на одредени територии, па имаме Цариградска патриаршија, Антиохиска патриаршија, Ерусалимска патриаршија, а веќе со почетокот нели на она национална преродба во кон крајот на 18-тиот и почетокот на 19-тиот век, значи со буржоаските револуции низ Европа и формирањето на националните држави, потоа тие идеи доаѓаат секако и на Балканот, без исклучок, и на тој начин се формираат, односно на оние што се литургиски имиња на самата црква, како што е Охридска архиепископија, како што е Пеќска патриаршија, Трновска патриаршија, се додава и тоа Македонска православна црква, Српска православна црква, Бугарска православна црква. Иако на Балканот, значи, тој феномен, значи, не е етнофилетизмот, знаете вие дека е од многу карактеризиран како ерес. Значи, тоа е современа ерес во православната црква. Значи, тој феномен започнува и од самата Цариградска патриаршија, значи преку фанариотите. Само на моите гледачи, бидејќи ќе се соочам јас со нив, само да им кажам, зошто го сметам ерес? Затоа што мојот брат во Христа, што се причестува во Хрватска, Словенија, во Италија, со светите тајни, тој ми е исто брат, тој не ми е италјанец, тој не ми е хрват, тој ми е брат во Христа. Значи, не можам да го перцепирам поинаку или различно. И ако он сака да се причести, јас сум исто со него, сакал или неќел, а моја должност е да го прифатам. Ништо поинаку. Значи, за нас е важно да имаме единство во верата. И преку тоа единство на верата да го оствариме единството со другите живи и конкретни личности, со ближните и на тој начин и со Бога. Значи, секое друго разделување по национална основа, значи, не оттргнува тоа единство. Иако, например, ако пристапиме на тој начин што нема да го истакнуваме само нашето или национално име, да зборуваме за неговата големина, а за братот да зборуваме колку е мал и колку не е достоен. Значи, доколку тие работи и пречки се надминат, тогаш нема никаков проблем дури и да го носат името Македонска православна
црква, Српска православна црква, иако тоа е, како што кажав, значи, не соодветства со евхаристискиот ред на црквата. А тоа успеа да се направи до толку многу, што Грчката православна црква, која се нарекува Грчка православна црква, дури и во Јерусалем, дури во Египет и на места каде што грчко... Значи, тоа е... И така натаму, и сето тоа кај верните луѓе, особено кај искрените, кога влегуваат, им делува малку избунувачки во целава ситуација. Сакав да кажам, кога политички сега ескалира оваа работа, бидејќи Македонската православна црква се возобновува во лицето на во ликот на Охридската архиепископија, повторно се сослужуваме со сето тоа се создава во 60-тите години, но со распадот на Југославија, останува оној конфликт дека ние треба да бидеме, за да бидеме признаени од сите останати православни цркви, нели, да сослужуваме, да заедно. Зошто е тоа битно, да тоа е единство? Дали е тоа присуство на сабор, на собори, дали е заедничко правење, не знам, на миро, ние произведуваме миро. Може ли да ни објасните зошто ние инсистираме да го надминеме тој проблем? Бидејќи, например, другар ми вика, окей сме, што има да бараме? Си имаме црква, нашите свештеници си окей, црквата си ова. Значи не е проблем до варењето на свето миро, дури секој епископ, нели, си автокефален на еден начин, според каноните, и може да вари свето миро. Меѓутоа, заради единството на црквата, нели, соработува со браќата што се околу него, значи по териториите што ги надгледуваат или што ги управуваат, како што значи и самото име епископ. Меѓутоа, сето оваа работа, значи, си има своји историски, да речам, корени и кај самата Цариградска патријаршија, значи преку фанариотите, кога Цариградската патријаршија станува црква, значи, на Рум-Милетот, односно на ромејците, на византиците, кои што се поистоветуваат само со грците, иначе, што нели не е секако точно, бидејќи во источното римско царство во Византија имало многу народи, секако имало и многу помесни цркви, кои што биле наднационални. И тоа не било познато како она што ние го знаеме денеска. И на тој начин се случило и укинувањето на Пеќската патријаршија, Охридската архиепископија, Трновската патријаршија. Значи се во тој момент кога значи се изедначува црквата, односно се поистоветува само со еден народ. И на тој начин се губи она мисија на црквата и веќе се служи само на она што значи земни интереси, геополитички интереси. И тие интереси преку државата, преку нацијата се провлекуваат и до ден денеска, како што спомнав, или по распадот на поранешната држава. Значи, секој сака да го одржи својот интерес, сметајќи дека ако нешто тебе ти забранувам или не ти одобрувам, не ти давам сега, ги држам своите позиции таму и ќе те држам во подчинета положба, што не соодветства и со реалноста, барем еве ние кои сме во брак знаеме дека достигнуваме одредено доба на зрелост, па потоа оформуваме своје семејства, не ги прекинуваме врските секако ни со нашите родители, туку продолжуваме, нели, како зрели личности да градиме семејство кое што тие вредности христијански ги пренесуваме на поколение и поколенија. Значи, дошло времето кога Македонската православна црква е автокефална црква. Сега, дали тоа некој го признава или не го признава, тоа е исклучиво, да речам, негова работа која што зависи само од него и од него познати причини зашто не се признава таа автокефалност. Убава парабола дадовте очеш.
Па не може да ти каже некој, ба сега што правиш ти сега на 30 години? Ај врати се кај мама и тато. Убава парабола, ти благодарам за овие зборови, многу убава слика ќе дадат кај луѓето кои се заинтересирани за оваа проблематика и ќе им стане појасно. Но верниците, кога велам верници, тоа значи и луѓето кои идат во црква и свештениците. Сите ние сме тело Христово и сите сме ние црква. Значи, не си само ти црква, црква сум јас. Каков сум, колку сум, толку сум, ама сум дел. Тоа треба луѓето да го разберат кога влегуваш во црква, сите сме еднакви. Имаш униформа затоа што имаш задолжение да направиш причести, да не причестиш, да не исповедаш. Чисто временска категорија. Ми требаше децении да ги разберам работите и мене, да не се лажеме. Јас само сумирам сега со зрелоста некоја моја наивна. Нашите свештеници не остануваат мирни. Они се трудат и натаму да останат и прават се што е можно да останат во комуникација со сите други цркви, да останат дел од, да не бидат изолирани, да бидат во едно заедништво. Некаде почетокот на 21. век се случува и тој фамозен средба помеѓу наши владици и владиците од Српската црква, каде се договара еден ритам на какви идни преговори би било, за да конечно бидејќи имаме реалност и политичка. Постои македонска држава, постои македонска православна црква и тоа со време, со години, монаштвото е возобновено, тоа беше многу клучен момент, враќањето на монасите од Света Гора македонски кои беа ракополагани за владици, а со тоа се покаже и зрелоста на македонската православна црква да произведува од своето монаштво, да произведува и епископи. И затоа беше дојдено едно време. Многу конфузија, многу политика се случи после тоа и многу копија, а многумина кои чуле, не дочуле се разбираат од етнофилетизам, од локал патриотски и така натаму ки томачеа тие работи. Предпоставувам дека тоа беше обид да им се даде шанса на Српската православна црква, еден елегантен начин, да ја признаат реалноста, состојбата на теренот, за да, нели, братски, без расправи, сепак во едно заедништво, го надминеме тој проблем. Дали сум во право? Да. Добро, ако не сум, слободно дебатиреме. Па токму тоа го прави проблемот, значи кој е во право, значи не станува збор за право. Така? Значи станува збор за Христос. Те молам, објасни слободно. Дали сме ние Христови, а како што вели нашиот Спасител, по тоа ќе ве познаат дека сте мои ученици ако се љубите еден со друг. И сите тие преговори што се случило, што се случили и се случуваат, се сепак ним за сведоштво, не нас. Ние сме во улога на помалиот брат и ним за сведоштво, ако треба сме подготвени да разговараме за сите оние работи што ним им пречат. Нас секако не ни пречат. И самиот наш архиепископ на литургијата секако ги спомнува сите патриарси на автокефалните православни цркви, со тоа потврдува дека е во единство со сите нив, бидејќи нема разлика во верата. Значи станува збор само за некои правни прашања околу некои територии. И сега... Што сека Српската црква во суштина? Зошто не успеа да се надмине тој проблем? На многумина од... Јас знам дека вам ви е јасно. На многумина од јавноста не им е јасно. Значи, знаете за Букурешкиот мировен договор, знаете за поделбата на Македонија, знаете кој каков дел добил. И сега проблемот е што мојот дел останува дека ќе го изгубам. И работата е, знаеш, кога не ти даваат топка да шутираш, веќе не играм со тебе. И тоа е целата работа. И затоа се прави притисок преку црквата за одржување на тие, да речам, големо српски интереси во Македонија. И ништо друго.
иако како народ и народ, значи немаме ништо против. Се уште не се откажани они од нивните големосрпски тие гледања за дека се ова нивни епархии, По начинот на нивното делување секако не се и во догледно време не знам и дали би се откажале. Меѓутоа не наидовте ли на некои луѓе кои имаат разбирање за овој проблем во Српската православна црква или едноставно тие не можат да го наметнат дека оваа другата струја е многу појака? Вака како што вели еден свештеник, јас верувам во епископите со истата вера како што верувам во црквата. И се надевам дека нашите епископи имаат доблест и секако сета таа работа е нели во нивни раце и ќе ја истераат како што треба најдобро за слава на Бога и за сведоштво на Христовата љубов. А тоа е доста интересно затоа што знаете, тврдоглавоста и крутоста на оној што бил моќен некогаш, кога неговите деца веќе подпораснале и се осамостоиле, а тој не ги пушта, може да биде и многу лошо него. Еве се случи Српска православна црква. Прашање е кога утре нема да се случи, можеби босанска, можеби хрватска, можеби словенска, кои едноставно ќе речат нели, ќе се обидат сигурно да бидат во некакво, овој нема да добро, дозволи. Српската православна црква си била така поделена на Црногорско-приморска митрополија, на Карловачка митрополија, на Белградска митрополија, значи тоа е пред создавањето на кралството на србите, хрватите и словенците. Отпосле се обединуваат тие епархии во Српска православна црква, иначе тие суштествуваат одделно. Едните во Австро-Унгарија, другите во Отоманската империја, третите во независната Црногорска држава и така натаму. Може ли толку непродуховеност и толку слепило заради етнофилетизам и остварување на некои великодржавни идеи кои се мртви од пред 100 и кусур години, значи, Јанко, да се уште живеат во една црква? Резултат на запоставувањето на преданието на светите оци. Значи, исихастичкото предание на светите оци. Кога ние немаме темел во духовниот живот, туку се занимаваме првенствено со други работи. Значи, ако не се занимаваш со Бога, ѓаволот ќе ти даде други работи со кои што ќе се занимаваш. Во овој случај ќе се занимаваш со државни интереси, политички интереси и така натаму. Иако сите тие можат да се приведат како што треба и да бидат во црквата насочени на вистински начин. Морам да признам дека нашите епископи и покрај сите удари од загрижени, например, многу елегантно се однесуваат изминативе години за обстојување на црквата, а морам да кажам дека и решенијата и сите оние соопштенија кои политичарите и патриоти од било која страна ги игнорираат кога Светиот Синот ќе ги даде соопштенијата, он не ги повторува по 30 пати, он ќе ги даде еднаш и многу сакаат, бидејќи, пак велам, ние ја перцепираме црквата како министерство 3 пати у денот, през да ти ги повтори работите, за да сватиш. За соопштение стисни 2. Значи... Сакам да, повели отец. Што сакав да кажам, значи сите напори и удари што така се кали челикот, значи преку искушенијата Бог не испитува во нашата вера. И затоа сите наши, да речам, заложби за христијанско решение на овој така наречен проблем, затоа што ова не би требало да биде никаков проблем. Значи, ако ние ја земеме структурата на Евхаристијата, ние се собираме, нели, да се причестиме со Христос. И не ми е јасно понатаму што би било нешто, како може нешто од светот да биде причина за тоа да не раздвои. Отец, јас сум верник.
90% од луѓе што ми се тврдат дека се верници се луѓе што не стапнале у црква. Кај имам ја избор. Јас сум верник, македонски православен христијанин. Се причестуваш? Не. Се исповедаш? Не. Идеш на литургија? Не. Значи, Али он е верник. И сега и он земал ке стане политичар, ке брани име, ке идентитет, ама единство во Христовата вера нема. Ама декларативно сите ја викаат. Знаеш каде го вода муабетот? Македонската православна црква и епископите заради духовно единство, заради Христос, заради тоа единство, нели, разговаравме и со србите, се обидовме, не наидовме на разбирање. Сега се обративме и со бугарската црква. Добро. И се постигне еден договор кој многумина појма немаат што значи, особено не од аспект вие кои говорите на причест, на вера, на една света апостолска црква, кога го немаш тоа, етнофилетизмот и готово, тогаш имаме предавници и патриоти. Значи... Но, што ова требаше да значи во суштина и дали ги помести работите за статусот на Македонската православна црква меѓу останатите? Секако да. Што во суштина овој договор значи? Со бугарската? Со бугарската. Па пред, значи, управувањето на епархиите во Македонија од страна на Српската православна црква, тие били управувани од бугарската екзархија. И сега, кога мајката се однесува како Макеја, тогаш додиме еден чекор поназад да се обратиме до оние што претходно управувале со овие епархии, на тој начин да се постигне некое решение, односно нивна заложба и мајчински однос за тие да не представат дека навистина суштествуваме како автокефална православна црква и за тоа да добиеме признание до останатите помесни православни цркви. Значи, тоа е целата работа. Значи, тука нема никаква политика, туку има чисто црковен ред и поредок, како се поставени работите и на тој начин нашите епископи тоа го прават согласно со сите канони на Светата православна црква. Сега другата страна колку ќе се одважи на тоа. Дали они прифатија конечно да бидат мајка црква, што кај нас многу трагично се прифати? Па според соопштението да, секако прифатија дека ќе се заложат за прифаќањето на автокефалност. Како формално тоа треба да се оствари они да ни бидат мајка црква? Како формално се оствари? Па со тоа што ќе бидат, значи ќе представат автокефалност на Македонската православна црква Охридска архиепископија пред останатите помесни православни цркви. Меѓутоа нивниот одговор беше дека ќе се обратат до Цариградскиот патриарх. Бидејќи според така? Има, сега да не ги цитирам, правилата на Четвртиот Вселенски собор, значи за Цариградскиот патриарх решава за работи кои што нели две страни не можат да се договорат, значи епископи од помесните православни цркви како еден вид на апелација. Значи целава оваа некои ќе ја наречат лукава политичка игра, во суштина нема ништо лукавост, нема политика, ова е едноставно православно, запазени се, сите, значи, запазени се сите канони на Светата православна црква. Така. И сега, бидејќи ние доаѓаме до тој момент, од едната црква се доаѓаме до недоразбирање, нели? Другата црква наоѓа разбирање и сега идеме како што во суштина, ова би требало да се реши на Василjenски собор, но бидејќи црквата е разделена, тоа во догледно време, изгледа до второто Христово доаѓање, нема да го видиме. Не знам зашто вакви едноставни прашања би се решавале на Вселенски собор. Значи, многу е едноставно. Така. Значи, имаш народ, имаш земја, имаш територија. Како вели Христос, ако сум јас Господ и Спасител, како што ме нарекувате, и ви ги мијам нозете,
значи на апостолите, така и вие еден на друг треба да си ги миете нозете. И сега уште кои работи од Светото Евангелие, од животот Христов треба да ги издвоиме за да ни стане јасно. Значи не може да се стави нешто над Христос. Значи Христос е самиот наш живот. Преку Христос ни се дадени заповедите. Извршувајќи ги заповедите Христови, така ја стекнуваме благодатта. Не имаме само Значи, најголема заповед, ние љубов. Да, ние не ги чуваме заповедите. Заповедите нас не чуваат. Значи, ние не зачувуваме некои вредности. Туку држејќи се, извршувајќи ги заповедите Христови, тие вредности, остварени во Христос, со неговиот живот, нас не чуваат. Значи, не е обратно. Како ние што мислиме дека сега ништо, Да ние те нешто парафразирам, толкова... може за човечки, затоа што многу продуховено збориш. Не знам дали секој има толку отворен ум и срце, а во моментов изгледа јас малку сум така поприемчив за тебе. Значи, суштината на Бога, а тоа е љубовта, како креација на целиот овој универзум, мимо нас, таа постои и обстои. И таа не одржува нас. Не одржуваме ние љубовта Божја и Словото Божјо, туку тоа нас не одржува. Постапувајќи според квантна физика. Според љубовта Христова, значи постапувајќи според што Христос би направил во одреден момент и што направил, го имаме тоа во Светото Евангелие. Го имаме тоа во Светото предание, значи од светите оци кои достигнале обожување на тој начин што ги извршувале заповедите и така ја стекнале благодатта Божја. Значи, и Бог така ни се открива низ целата историја, како љубов. Значи, Синот го открива Отецот, Светиот Дух го открива Синот, меѓутоа сите оние кои што се трудат да стекнат благодата на Светиот Дух, ја откриваат личноста на Светиот Дух. А што е Царството Небесно? Правда, мир и радост во Светиот Дух. И сега, ако немаме правда, мир и радост во Светиот Дух, како можеме ние да зборуваме дека некој нема право на автокефална црква, некој нема право на ова, нема право на она? Значи, цело време човекот зборува за некое право. Значи, и тука се губи суштината. Христос не зборува за право, Христос зборува за љубов. А ни кажува, нели, држете се седо што ќе ви кажат книжниците и фарисеите, но не постапувајте според нивните дела. Иначе држете се што ќе ви кажат. Што значи тоа? Почитувај ги земните закони, но негувај љубовта. Јасно, љубовта е пред се. Бидејќи законите не ти говорат на љубов, не ти ја поттикнуваат љубовта. Законите не ти даваат ако љубов. Ако зборуваме за љубов како емоција, како збор, значи ние зборуваме за Христос. Значи ние зборуваме за љубов како самиот живот на Света Тројца, што вели Свети Григори Ниски. Ние не зборуваме за емоција, не зборуваме за збор, за поим, со кој што сме пренатрупани денеска. Нели? Љубов и само љубов, меѓутоа љубовта бара и само жртва, жртвување за другиот. А во овие односи неаме некако жртвување за другиот. Дури и она на светиот апостол Павле за љубовта, која е можеби на најчовечко ниво спуштена за да разберат луѓето и пак не допира, пак нели точно или е страст, или е љубов кон ова, у различни фиоки, а збориме за една единствена благодатна енергија од која се е создадено. Да. Од љубов Бог го создал светот, од љубов Бог го создал човекот, од љубов Бог се предаде, нели, да биде распнат. Значи, се е тоа, значи Бог не познава друг начин на суштествување освен љубов. Отец, ќе те замолам за една кратка пауза, а веднаш потоа само сакам да го финишираме разговорот низ ова последново со признавањето на Руската православна црква, Украинската и Цариградската. И Цариградската. Режија повелете.
продолжуваме се разговорот со отец Горан од Македонската православна црква, од каде би поинаку. А се надевам зошто да не и од некоја друга црква ќе имам некој свештен лице да поразговараме. Може. И тоа би било многу убаво. Да. А се надевам, може би ќе ми помогнеш да создадеме некој контакт. Туку, рете, на сите мои гости им подарувам примерок од книгата на собственикот на телевизија Сонце, Ѓорѓе Ѓорче Атанасовски, кој низ неговите истражувања и неговите заложби за македонскиот идентитет, култура и цивилизација, еве како едно мало знак на внимание. Ви благодарам. Вака, да го продолжиме разговорот, ни дадовте една убава слика, отец, со тоа што давајќи кога збориме за политиката, а обично кога збориме за политиката и црквата, го забораваме оној суштинствениот дел, а тоа е Христос. А вие успеавте вечерва и многу сум ви благодарен заради тоа што цело време кога збориме и за актуелната политичка ситуација која има правни процеси и процедури, цело време збориме за канони поставени врз темелите на Христовата црква и Христовото учење на Македонската православна црква, поточно на едната света апостолска црква, во која ние се крстиме, се причестуваме и сите аспекти И од нашиот живееме, живот. да. Доаѓаме до еден момент и инспирацијата за ова гостување ваше ми беше наслов од еден мој колега кој малку повеќе е навлезен во црковните проблеми, а тоа е дека откако Цароградската патриаршија најави дека ќе ја признае Украинската православна црква како самостојна, Руската православна црква многу бурно реагираше и забрани во литургиите на низините, што ја знам, да се спомнува и така натаму, не знам точно, ќе ми дообјасните, но насловот на мојот колега беше дека ова е најголемиот раскол од времето кога се поделува црквата. Колку е сериозна оваа ситуација и што во суштина се случи? Што се случи? Целата ситуација отвори работа за историчарите, каноничарите, теолозите, новинарите, меѓутоа на духовен план отвори уште една рана и уште се дополнително се зголемува тој духовен пустош. Како што споменав, да не се повторувам, мора да повторам уште еднаш дека се е резултат на тоа што ние се оттргнуваме од исихастичкото предание на црквата и Свети Јосиф Спилиот вели кога умот ќе слезе во срцето, тогаш човекот ќе се ослободи од сите светски предрасуди. Значи, ние се уште не можеме да се ослободиме од светските предрасуди, затоа што го немаме дарот на умно-седрачната молитва и се случува ова што се случува денеска и меѓу црквите. Значи, за најмал проблем од некоја, да речам, од територијален аспект на управување, значи се прекинува евхаристиското единство. Значи, ајде да станува збор за деца, сепак добро е да се биде дете, значи брзо се караш, меѓутоа уште побрзо простуваш и се мириш, но вака ова, кога си дете во пубертет, малце повеќе драма правиш околу сето тоа. А имаш и набилдено мускули? Па секако и секој действува од позиција на сила, од позиција на власт. И сега секој наоколу агитира. Оној пример што го спомнавме. Значи, се лечи фрустрацијата сега одеднашка, не ти ја даваат топката да играш. И сега ги убедуваш другите другарчиња да не играат со некој од Правно другите. што се случува? Украинската православна црква побара самостојност од Цароградската патриаршија, која се согласи на такво нешто. Согласно, значи, како што спомнавме, историските прилики, значи имаме независна украинска држава и согласно тоа, од 1990 година, кога се распаѓа Советскиот сојуз, нели,
Украина како република во Советскиот сојуз добива независност и Киевскиот патриарх, значи бара од Цариградскиот патриарх да се даде томос за автокефална Украинска православна црква. Бидејќи од покрстувањето на русите во 988 година во Киев, па до ден денеска врската со Украина и Цариградската патриаршија не е прекината. Значи, како што нашиот архиепископ во редот на спомнување на останатите помесни православни патриарси и поглавари на помесните православни цркви го спомнува Цариградскиот патриарх, така и Киевскиот митрополит, осведочувајќи го евхаристиското единство, го споменува Цариградскиот патриарх на литургијата на црквата. Тоа укажува дали во овој случај Цариградската патриаршија постапува едноставно, мора така да постапи затоа што е тоа канонски, или се они малце патриаршијата е поразбрана за новото време, бидејќи овдека често пати зборуваме за цели цркви како за суети на одредени луѓе, пораснати, непораснати, недораснати, во некој параболи. Руската нема разбирање за самостојна православна украинска црква, тука ќе бара поддршка и од српската, затоа и дава на српската поддршка во тоа да не и дозволи на македонската. Да. И тоа се така измешани работи, ама се јавува и црногорската, се јавува и друга и трета, и сега ситуацијата е веќе на работа. Поразлични се ситуациите, нели, со Украина и Македонија и меѓутоа можеш и самиот да го видиш проблемот. Значи, едни се повикуваат на некоја историска вистина, други се повикуваат на каноните, меѓутоа никој не се повикува на Христос. И затоа нема разбирање. Значи, не е ништо спорно што Цариградскиот патриарх се залага за признавање на автокефалноста на Украинската православна црква, бидејќи не е добро ниту за црквата, не е добро ниту за украинскиот народ, нели, да се држи надвор од единството на црквата само заради некое територијално недоразбирање. Историските прилики во меѓу Русија и Украина, значи зборуваме за 17 век, негде 1686 година, биле такви што за Киев се застапувало Московското кнежевство и на тој начин нели тие е таа поврзаност на киевскиот патриарх со Московската патриаршија. Меѓутоа, секогаш, дури и во тој момент, киевскиот митрополит на литургијата прво го спомнувал Цариградскиот патриарх. Дури и оној кој што посредувал во тој спор, мислам дека беше Ерусалимскиот патриарх Диониси IV, значи се до решението се дава како такво, се додека не се исполнат некои други историски околности. Другите историски околности се случи 1990 година. И не би требало да има никакво недоразбирање, меѓутоа доколку се држиме на она што се плодови на Светиот Дух, а тоа е љубов и единство, а не разделување. И мислам дека најпогубно е прекинот на евхаристиското општење. Како би можеле да се спасиме ние без ближниот, без братот? Каде ќе одиме во Царството Небесно без него? Значи, не разговараме дека ние треба да се изолираме и од руската, а да се приклониме на некоја друга само затоа што има разбирање за нас. Нема друго поле, сите, заедно. Јасно. Значи, полето на кое што треба да работиме е Евхаристијата, значи литургијата, каде што го остваруваме реално единството
Христос Богочовекот преку причествувањето со неговото тело и крв. Руската православна црква и задграничната православна руска црква, која беше претежно од емиграцијата уште од времето на комунизмот, успеа да најдат заеднички јазик и да се спојат и да си простат. Тоа го направи, да речеме, некако и Хрватска како општество и така натаму. Србија, дури партизаните со четниците, хрватите, партизаните со усташите, и дојде некое така постабилизирање во нивните општества и така натаму и така натаму. Дали вакво нешто може да дојде во православниот свет? Дали е потребен некаков, барем кај нас православните, дали имаме ние некаков редовен или вореден или некаков собор, ако немаме ние Вселенски собор на сите цркви, бидејќи не може да има, сега сме поделени католички и православен. Дали ние православните цркви имаме некаков собор каде што сите се собираат и разговараме за овие работи? Вселенските собори обично се одржувале во историјата на православната црква тогаш кога требало да се реши некое догматско прашање. Значи нешто што навлегувало длабоко во чистото исповедање на православната вера. Тогаш се одржувале Вселенските собори. За некое вакво очигледно прашање, за кое што го имаме Светото Евангелие, го имаме Светото предание на православната црква, ако ние не можеме да се договориме најнепосредно, како што е став на Македонската православна црква, секогаш прашањата да се решаваат на тој начин што ние прво евхаристиски ќе сослужуваме, значи ќе седнеме, ќе јадеме, ќе пиеме на трапезата Господова, па после можеме и за сите работи да се договориме. Меѓутоа, доколку тоа го нема, доколку не е Христос помеѓу нас, а како ќе биде ако ние сме го прекинале евхаристиското општење, како ќе можеме да дојдеме до решение, освен на тој начин што ќе си ги билдаме, нели, мускулите, на тој начин што ќе се поставуваме позиција кој е поголем, кој е помал. И самиот Христос вели, тој што сака да биде најголем меѓу вас, нека ви биде слуга. Мислите ли дека овие чекори на руската црква да едноставно, како она даде наредба во литургиите да не се спомнуваат, и кому го даде тоа наредба и кој го следи тоа? Па мислам го следи Руската задгранична црква, Антиохиската патриаршија, мислам дека беше Српската? OCA, Orthodox Church of America, Српската православна црква. Значи на еден начинете се собира некое крило, кој што треба да биде, нели, спротивно на она од Цариградската патриаршија. Меѓутоа тоа е свет на поделености. Колку овој раскол, овој раздор може да доведе до уште една поделба во нашата црква, како што дојде помеѓу католиците и православните? Значи тоа е сосема исклучена работа, затоа што не станува збор за догматско прашање. Значи не е нарушено единството на верата. Значи се уште може да се разговара. Единствено начинот на кој што треба да се разговара е литургијата и ниеден друг начин. Да се повикаме на Светото Евангелие, да се повикаме на светите оци, дури да се повикаме и на светите канони. Знаете, кога Свети Методи во неговата просветителска мисија на словените, тој не ги превел сите свети канони на православната црква. Превел само 50. Оние што сметал дека се потребни за мисијата на црквата и меѓу словените. Значи, не ги превел сите свети канони, па да се повикуваме на нив. Значи, не е работа кај што не може нели таму да се чепне. Значи, не станува збор за догми. Значи, во догматските канони, каде што е решено некое догматско прашање, секако не смее да се чепка, бидејќи се нарушува единството на верата. И на тој начин, ако го нарушиме единството на верата, ако отпаднеме од верата, отпаѓаме и од благодатта Божија. Меѓутоа, за сите други прашања може да се разговара. Меѓутоа, полето на разговорот е литургијата на црквата. Надвор од литургијата на црквата не може да се постигне никакво решение.
Вие добро ги разбирате и световните и духовните. Што вас инстинктивно ви говори како човек, ако може колку толку да си дозволите слободно да говорите, кој што ќе води за себе ова? Дали конечно ние и другите цркви кои пораснавме, Да. ќе конечно ќе го добиеме томосот, нели, од Цариградската. Како Грција па гледа на себе ова, грчката црква, и кај нив има една шизофренија, нели, во целава работа, во... Па сето тоа е резултат на тоа баш поистоветување, не со христијанскиот идентитет, туку со грчкиот идентитет, со српскиот идентитет, рускиот идентитет и така натаму. Значи, ние сме пред се христијани, а после тоа сме и нешто друго. Значи, меѓутоа, тоа друго треба да го приведеме кон Христос, затоа што се што е соединето со Бога е спасено. Ние овде само временски обстојуваме. Меѓутоа, сиот наш живот треба да го пренесеме натаму во Царството Божие кое што го очекуваме и кое не ќе има крај. Меѓутоа, ако сето ова го занемариме, што е суштина на нашата вера, и претежно, значи, се концентрираме на она што е државен интерес, политички интерес, национален интерес, како што и Берџаев, што спомнавме, ги нарекол есхатолошки песимисти, затоа што сметаат дека на тој начин тие го спроведуваат Божиото дело. Значи, Царството Божие доаѓа тивко и ненаметливо. Така доаѓа и Бог, така не посетува и Божијата благодат. Не посетува, иако Царството Божие се зема на сила, да, меѓутоа преку труд и преку молитва, преку евхаристиски и аскетски начин на живот во црквата. Меѓутоа, самото Царство Божие доаѓа мирно и ненаметливо, како и самиот Христос. Еве, секој од нас како православен христијанин, секојдневно, нели, ајде го ставиме во наводници, има обврска да го чита Светото Евангелие и делата на светите апостоли и посланијата на светите апостоли. Делата на светите отци, меѓутоа не како просто четиво, меѓутоа како поука која што ќе допринесе во нашата молитва да го собере и ближниот, да го собере и сиот свет, и на тој начин и самата причес да биде навистина единство со Христос. Значи, ние не можеме да бидеме во единство со Бога ако, нели, го тргнуваме братот наш. Значи, никако не може да држи муаветот, разговорот, тезите на патриоти, атеисти, душегрижници и така натаму, дека Македонската православна црква ги предава македонските национални интереси, со тоа што разговарала со србите, се договорила бугарската да ја биде мајка, но сето ова е со цел само да бидеме во братски однос со сите цркви, а не за некакви си локално... Најважно е да не го предадеме Христос и да не го предадеме преданието на светите отци. Значи, тоа е најважно. Секако, тој што подразбира некој друг интерес, освен Христовиот интерес, значи, го става сето тоа над Бога. Значи, нас човечките принципи, ние кога зборуваме за принципи, ние често принципите ги ставаме над Бога. Од принцип правам ова, од принцип не правам ова. Значи, глед Господ што направил. Па и ти прави така. Дали твоите верници, духовни чеда, имаат загриженост, разговараат и за овие теми? Дали те прашуваат? Дали нив светот успева да ги чукне по глава, иако се во црква? Бидејќи гледам дека и луѓе кои се силно посветени, многу попосветени од мене, ги допира ова. Ова е како една демонска енергија, кога се фокусираш за една работа, те не знам било ова, те не знам било она, некоја ситница политичка, која во суштина нема да не смени ништо ни како луѓе, ни како христијани. Дали се они загрижени? Што те прашуваат? Секако дека се загрижени, меѓутоа
што е важно? Значи, важно е да се оддадат на она што е цел на секој православен христијанин. Значи, да се исполнува молитвеното правило, да се држи постот, да се чита Светото писмо и секако да се причестуваме со телото и крвта Христови. На тој начин, значи, не ние ќе си откриеме, значи Бог ќе ни открие како ќе делуваме. Значи не ние ќе откриваме нешто, значи Бог ќе ни открие. Наше е само да се трудиме, па и трудот и сите тие околности што го чинат тој труд ги дава Бог. Морам да признам дека еве на крај да ти се заблагодарам и само ме подсетува, ме асоцира, мислам дека од Достоевски или нешто го читав, за време на големиот прогон или од можеби некој друг како сведоштво, прости ми, за големиот комунистички прогон кога цркви биле палени, свештеници биле рушени, убивани, свештеници забранувана црквата и така натаму, се развило едно движење на така наречено бело монаштво. Луѓе кои живееле, иделе во фабрики, биле меѓу луѓето, но никој не можел да ги забележи дека они живеат доблесно, монашки, постат и се молат. И сето тоа го правеле во една таква тајност, како во катагомното христијанство, кога символот наш наместо крст бил риба, затоа што така се препознавали христијаните, кога биле прогонувани, ете тоа се случувало и во 20 век. И тоа ми покажува дека Христовиот дух низ човекот знае да изнајде начин зошто ја не сум загрижен ни за идентитет, не сум загрижен ни за екзистенција кога овие луѓе со своето сведоштво и нивната борба кога немало излез, очај со децении тоа било, успевале да ја зачуваат и верата, и човечноста, и Христос во себе. Мислам, и тоа и ги одржал. Историјата на нашиот народ, ако ја погледнем, значи ние сме христијани православни и сме се одржале до ден денес благодарение на тоа што сме ние тука, значи живееме во оваа црква, значи тука се трудиме да се спасуваме, го говориме македонскиот јазик, значи оформуваме тука семејство, се додека ние сме тука и тоа го правиме во слава Христова, ќе обстоиме. Ако се оттргнеме, значи од Христовиот пат, ниту ова што го имаме, па нешто ќе го зачуваме. Значи, ни сета наша историја, значи целта на овој народ било токму тоа да се возобнови автокефалноста на нашата помесна православна црква. Значи, тие живееле, секако посакувале национална слобода, меѓутоа пред се посакувале една духовна слобода. Бидејќи тој народен бит на нашиот народ е сочуван токму во црквата. Значи, ние знаеме за кејлините монашки училишта, каде што се одржува писменоста. Потоа знаеме за црковно-училишните општини при храмовите во Македонија. Значи, на тој начин се чувало и просветителството овде, и образованието, и воспитанието на овој народ. Па се до оформувањето на нашата државност, кога веќе сето тоа е официјално потврдено. И сега, ако замижуваме на сите овие реалности, тогаш секако ќе имаме проблем, ако ги гледаме надвор од Бога. Јас мислам дека и ова прашање ќе се надмине, нели, како што реков, ова е претежно прашање за историчари, за каноничари, за новинари, меѓутоа ако се разговара, значи, на евхаристиско поле, дека ќе се најде решение, дека не е ништо страшно. Значи, постоеле помесна православна црква во Македонија, во Србија, во Бугарија, во Грција. Значи, поимот автокефалност е прв пат се споменува во 5 век, меѓутоа не како сега национална автокефалност. Национална автокефалност како феномен го имаме, значи тоа не е воопшто православен начин на екзистирање на црквата на еден простор и при еден народ.
Отец Горан Стојчевски од Соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје ми беше гостин вечерва во студиото. Оче, благодарам за разговорот. Благодарам за се. Тоа е единствениот збор кој што не опишува како христијани благодарењето. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.